Откако пред две години ја освоија Гран При наградата на Меѓународниот фестивал на изворна музика, оркестри и состави Пеце Атанасовски, Делчевскиот оркестар за изворни песни Ора Пијанец и годинава беше меѓу наградените. На 42-то издание на фестивалот, 10 члени од состав од Делчево ја освои наградата за најдобра вокално-инструментална изведба. Броевме 10 луѓе, оркестар, солисти, вокалното трио Извор. Бевме прогласени за најдобра изведба, вокално-инструментална изведба, оркестарот Пијанец и солистите. Потоа имавме дует Кеменета, кои веќе неколку години го држат приматот најдобри во Македонија. Потоа имавме настап на солисти, солидни настапи беа на вокалното трио Извор, така да можеме да бидеме задоволни од годинашното претставување на фолклорот од Пијанец. За Делчевскиот оркестар, годинешното издание на фестивалот Пеце Атанасовски е од огромно значење, бидејќи еден од помладите членови на оркестарот учествуваше на еднонеделниот семинар за основци, средношколци и студенти, чија главна цел беше изучување на изворните инструменти. Петрушевски Давид на тамбура, кој воедно после заедно со оркестарот што присуствуваа на овој семинар, дадоа своја точка и настапија на овој фестивал. Значи, се отвора една можност на младите, со нив работат доста еминентни професори, стручњаци и така да и тие беа задоволни од овој престој. Инаку на овогодишното издание на фестивалот Пеце Атанасовски во Долнени со свои претставници учествуваше и фолклорната група Копачка од село Дранче.